Необични закони во Германија. Казните се и до 65.000 евра. Ако убиете оса, Германците можат строго да ве казнат. Цената за таквото дело се движи од 5.000 до 65.000 евра, во зависност од тоа каде ќе го сторите делото. Ќе ви прогледаат низ прсти ако сте алергични на оси. Иако убиството е забрането, казните речиси никогаш не се наплатуваат. Возење велосипед под дејство на алкохол не е дозволено во Германија. Ако седнете на две тркала откако повеќе сте испиле, може да ја изгубите и возачката дозвола, па дури и да мора да направите тест за психолошка проценка. Оние кои нема да го положат тестот, со години треба да докажуваат дека се ментално здрави. Ако одлучите да протестирате во Германија, не правете го тоа со маска на лицето, бидејќи тоа е забрането со закон. Ако ве видат маскирани, полицајците би можеле да ве уапсат. Перниците можат да се сметаат за потенцијално или пасивно оружје, исто како панцир кој се користи за самоодбрана. Затоа, ако се борите со перници во Германија, бидете нежни, за да не ве обвини некој дека сте го нападнале. Во Германија, секоја канцеларија мора да има прозорец за вработените да имаат доволно светлина. Ова е во согласност со правата на вработените, на кои им е дозволено да работат само во безбедна средина. Дали имате соседи кои дупчат и реновираат во недела? Па во Германија тоа не е легално. Покрај тоа, забрането е фрлање шишиња во канти за рециклирање кога сакате. Не се препорачува за време на празниците. Мора да им персирате на полицајците во Германија. Непочитувањето на законот и редот, непристојните граѓани може да ги чини до 600 евра.